Тувани. Излегувањето во јавноста информациите изнесени од сопственикот на пропаднатата Евростандард банка отвараат три крупни дилеми. Првата, кои се тие субјекти кои пред време знаеле за пропаѓањето на банката со оглед на тоа што самиот сопственик на банката посведочи дека во последниот период поголеми банкарски депозити биле изнесени од банката. Јавноста е веќе запознаена дека меѓу другото и Министерката за финансии на само месец и половина пред пропаѓањето ги извадила и последните депозити од самата банка. Кои се другите субјекти кои ги повлекле своите депозити? Втора крупна дилема е дали е направено се да се спаси банката со оглед на тоа што сопственикот вели дека за истата биле заинтересирани и странски инвеститори. Третата крупна дилема која ја отвара сопственикот на банката е нејзиниот имот. Дали недвижниот имот станува атрактивен за одредени кругови на власта? Значи, пропаднатата Евростандард банка, вториот тат, докажува дека биле вадени банкарски депозити пред пропаѓањето, дека била спречена нејзина продажба и дека нејзиниот имот е атрактивен за одредени кругови на власта. Со овој најнов случај се продолжува праксата на измамени штедачи, пропаднати бизниси и удари врз финансиските текови. Поразителната статистика говори дека над 100.000 сметки се замрзнати. Во моментот, толку правни и физички лица не може нормално да управуваат со своите финансиски средства. Над 55.000 пензионери и приматели на социјална помош остануваат без своите приходи. Следуваат неколку стотина отпуштања и силен удар за македонски пошти. 20 милиони евра остануваат непокриени. Се уште нема одговор од владата и Народната банка зошто не е вклучен црвениот аларм кога веќе се знаело дека адекватноста на капиталот на банката паднал под законскиот минимум пред уште една година. Сите овие бројки говорат дека владата и приреди на државата уште еден сериозен финансиски удар. Станавме единствена држава во регионот каде банка пропаѓа и каде се покачуваат сметки за струја во време на силна економска криза. Ви благодарам. Прашања да не има на темата?